Шо правите матинарни мистек? Не седерам јас таков ми е гласо. Ти начарен ми си. Шо имаш онем? Муце ништа се собериме, а погаламиме малце. Ме сваќај. Ема брат, тоа е шо се мора, не е лесно. Нема мегај. А шо потивко ти потивко шо? Да ни разбудам деца, не. Абе се иди олабај си ја душата улав стеј. Јас муце вака си зборам, ако чири арно, ако не, како вели ој, кој те праша? А бога ми да ме праша, не мукаш, бај. А бијам шегат. Да не ве потсети овој гласо на нешто, на некои тиктоци таму на времето. Кој ќе ми излези некоја меморија вака од време на време си видам зошто е бате. Сам супер све, ама не мораше до толку. Или можда мораше, кој знае. Некогаш и тага ламата си има свој добивки. Само дај прво да маниме на шпица, па после да видиме со тага ламата шо е муабет. Да видиме кој га лами таму. Ајде да те пуштај. Се, иако га ламата смета, си има одредени места кај што е beneficial, ке речев за малце. О, мори мајко, или ја се направам ка овие по телевизиите што прават. Бенефицијална, ќе измисли некој англиски збор, ќе додај нешто македонско и автоматски нов збор измислувам. Значи си има места кај што се применва галамата, кај што му стои да се примен. Пример утакмици. Со утакмица ќе ви та без галама, бате. Ај замисли оиш гледаш фудбал, кошарка, нешто и штама евна. Ги слушаш кај што стенкат играчите таму, само топката туп, трга, тегна, стенка, товка. И шо познато ми звучи како тенис да гледаш, бе. На тенис шо гледаш само. Помава топчето и узмавањето имаш. Тој од таму. И само пати ги квичат топчина, мават и стенка некој на крај аплауз. Замисли фудбалот така ве. 22 мажи стенкат на терен, овкат, лелекат и топката шутка. Трибините штама. Сам не дека не се гледа, то си гледал фудбал на муте, ама не е то толку и си там. Или па пример кошарка, ракомет, нешто в сала што се игра. Патиките да квичат да корнат. И се исто се слуша топката, так на секој. Луѓето и квичат пати. И се друго штама. Некако не е то, така како го замисли. Исто така, пример, замисли концерт да прави. Значи концерт, полниш сала или стадион, шо да е? И штама е, брат. Значи ти урлаш тука, бенд, настапувате, газите, све од земја, завршва песната, штама, бат. Штурци. Ни прогор, ни одгор. Или било каков настан тако. Освен на митинг. Кога би го доживеал моментот негде да се случи митинг и никој ни аплауз, ни одгор, ни прогор да не му дај на луѓето што зборат. Тоаш би бил многу среќен. Макар што појма немам ни дали се прати уште митинзи. Ичте сум во текстот и работа. Ама кога би се случило то, сигурно би го имало по сите медиуми, па нема може да промаши. Замисли излегва некој, било кој, и почнува: ќе направиме училишта, патишта, болници, молови за Македонија. Штама, бате, штур. Ни аплауз, ништо. Штурци. И пошто многу сакат да повторват муабети политичарите, нели ги слушаме 35 години истите муабети. Пак ќе ви велам ќе направиме патишта, училишта, па свртил муабето, па повторувам, ќе направиме болници. Само штурци, бате. Тога ќе се случи кај нас овде, тоаш ќе речам, се разбудва народот и поќе овој народ не трпи лаги и клевети, ќе ојна поарно работат. Арно, пошто то никогаш нема се случи, пошто нели живот, мила државна работа, ветување и така натаму, то можеме само да си го сонваме. Ама па и треба човек соништа да има. Така, убаво е да се сону. Исто така, знаеш што не оди без галама? Училишен двор, бат. Ако нема галама во училишен двор, то не го рачуне училиште. Чкртни го, готово. Како што многу училишта во поруралните средини се чкртнати одамна. Ја ти кажем право, кога размислам вака, не е ни за мајтап темата. Тоа е дефинитивно нешто на кое треба сите да размислиме заедно. Оти не губат само тие средини, туку губиме сите. Ама добро. Јас мое да кажам, да не речите, не ни речи. Бериќата уште во поголемите градови можни да се слушни тој детскиот џагор. Арно, не е ко порано. Пошто порано сакале ни или некеле, немавме телефони за да си го поминуваме времето. Моравме да си го поминуваме меѓу се. Сакаш некиш ќе направиш галам. Денешно време децата едниот на таблето, другиот на телефоно, пошто нели ретко некој му е забрането. Се има училиште и кај што не му дозволват телефони, арно, познавајки го нашиот менталитет, јас се кладам дека деца пак протнуват телефони и дека наоѓаат чаре како да го заобиколат тој момент. Претежно тоа се случува со некој постар телефон од домашните. Ќе земи некој постар што не се користи, ќе го остави таму кај што треба, другиот в џеб. Арно, јас ви немам ништо кажано. Значи од мене ова го немате чуен. Исто така место за галама се клубоите. Таму ако не изгаламиш, кај ќе изгаламиш. Прво сакал некел немош тивко, збораш пошто музиката
музиката е на 100 пуштена. Волјумот е до крај. И на крај на денот ти кажам право и нема шо муавет да правиш во клубот. Треба да си оден таму, да се расположиш, да се видиш со некој кратко зборниш, да поиграш малце ова она, да си поминиш убаво. Муавет се знај кај се прави. Клубот е клуб, да изурлаш, да изиграш, да свртиш некој круг внатре, да ги виш луѓето. Ти стално има такви кругови што ги викаме. Ен круг да свртат ти и ќе вртат кругови. Цела вечер врти кругови демни по клубот. И за покрај нормалната галама по клубот имаш и кабадајска галама. А таква кабадајска галама прати или луѓе со на тато парината, или луѓе што имат фатено в казино, или далаверџи. Трето нема, ретко кој со своји тешко заработени пари ќе оди и ќе се понаша како да нема пари видено или како да нема потрошено пари на него. Многу ретко. Обично така се понашат овие категории на луѓе и евентуално друштвата нивни. Тие уште поќе се силат пошто имат другар со пари, ме сваѓаш. Ако тие ништо не плаќаат, тоа не е битно. Битно тие се хајпнати од моментот и уште поќе галама прават. Си се поддржват, ме сваѓаш. Сигурно таквите луѓе заедно в теретана одат и таму си се поддржват. И гаранти таму галама прати, ако теретаната не е место кај што треба галама прави. Сам добро може да се дешава ако креваш нешто претешко, да ти дојди некоја таква тежина, некоја примална моќ, па ај ќе викниш ке го истурга. А не бе бате со 50-60 кила ми се дерите ондеко не доветни. Срамота е. Лал по 20 кила отстрана и шипката рачуна 20. Идеме к 60 кила креваме сега. И ќе застани на бенчо и од нигде никаде. Мислиш зградата ја крени. И уште поако зад него има човек вака што стои, го прати да не случајно попушти. Други отстрана го сили, ајде бате, туркај, можиш! Не баре со жената е в породилна ојден и ајде туркај, можиш! И та таму в топ ќе оклај, па камоли сите овде што слуша. Значи такво придеравање и понашање е само прифатливо ако си некој државен европски светски првак. Се надпреваруваш за титули такви работи, тоаш во ред сигурно креваш тежини, сигурно ти е тешко пошто тоа не се постигнува туку така. Тоа е сосем во ред. И може да е прифатливо ако теретаната ти е дома в куќа кај те. Може да се дериш колку ти душа сака. Немош ти луѓе одат таму умрен од работа цел ден, луѓе нагла, хаос невиден дошол да се расположи малце да го изваи лошото што викаме, лошото на бенчо потаму. Запек брат. Тоа е. И за крај најмногу галама од сегде прајме на славите брат. Не е битно што се слави. Битно се собравме негде. Уживај готово. Се собравде кај нас народ по дома. Ич уживај. Ќе спиеш од задутре, не е проблем. Ми се чини само кај нас на Балканот постојат журки по дома без крај. Значи до недоглед, дури има луѓе. Во 90% од светот е строго забрането во стамбени простори такви работи. Таму кај што е дозволено до одредено време, мораш да се придржуваш до правилата ти. Во моментот кога ќе илуфниш одма казна дојде. И шо и да правиш, гласноста мора да е ограничена. Освен ако си на Балкан. Ти овде кај нас бате, не постои жива сила на светот што ќе ни кажи колку треба гласна биде музиката. Ти викнат полиција, јас не викам не, има места во Скопје особено, во градо главе. Ау, колку се комшите таму. Ау, ќе речиш од кај знам. Знам бе бате 10 години живеев, 14 стана имам смена. Дали на едно место си имат погодено комшите, сегде на друго место? Ау, море полиција, море помени, море совети ќе свикват, море не знам. Ото ти си славел роден. Жуште поако да не слават тие, разбирам. Не ги таков начин на живот во ред. Ма сите слават. И слави роден ден и све. Јарно, ама не, ти кој ќе славиш не чини, го е слават тие ако. Тоа е македонскиот начин. Значи за мене ако другите не чини, така? Шо муа, бе? Исто така никој не може да ни каже до кога ќе трај журката. Ако во светот завршват негде 11-12 сато, кај нас тогаш почнува муавето, бе. Чекај ти кај пече савајле на чорба треба да се оди. Седиш озборе. Особено пак имаш маратонци во друштвото или во фамилијата. А нема кој немаме. Ти можеш сите да бидат заминати, ти можеш умрен за спиење да биде. Арно одредена група на луѓе не ти бега бе бат. Ни на крај памет не му иди дека може да треба се замини. Не, дури има пиење се пие. Ова уште поедно па бегаме. Кога е то уште поедно па бегаме, никој не каже. Не е лесно да си балканец. Ама па не можеш да речиш и дека не е весело. Арно колку и да е весело, за жал крајот на епизодата мора да дојде. Така што толку од мене за денес. Ви останете си на нашата телевизија. И здравје Боже, се гледаме наредна епизода. Поздрав, имајте убав ден.